Граѓаните на Скопје секојдневно реагираат за непочитувањето на одлуката за забрана за вршење дотур на стока во централното градско подрачје во период од 7:30 до 18 часот, а за една година МВР изрекло 227 казни. Градот Скопје апелира до дистрибутерите да ја почитуваат одлуката, за да се намали сообраќајниот метеж во овие делови од градот, а со тоа да се намали загаденоста. Забраната во согласност со одлуката на град Скопје важи за центарот на градот, односно за потегот од улицата Франклин Рузвелт до транспортниот центар, од булеварот Илинден до крстосницата кај трговскиот центар Мавровка, односно од булеварот Митрополит Теодосиј Кологанов до Јужен булевар, додека забраната, согласно одлуката на Општина Центар, важи за сите сервисни улици на територија на општината. Возилата за дотур на стока може да се движат низ центарот на градот, а стока да носат во дуќаните само ако се паркираат на паркинзи, но не смеат да истовараат стоката застанувајќи на улица и на тротоарите.